Što treba da pravam? Kraj zaštitnik, moćen, ko bršljen pokora, ližejti da polzam, čekajti potpora. Не фала да бидам комедиант гнасен од министер насмеан за да бидам спасен, да се воздржувам за утеха слаба, не фала за да бидам жаба. Да клечам, да ползам, одран мев да носам со свитка на кичма насмевки да просам, да сакам и овци и зелки да садам, да сеам јас магла, четки да мавам, не фала, без дарници зар да славам и се што ти речат на срце да ставам, без ден да ме мачи таква штура мака, државни од Меркур дали ти ме сака, не фала. Да стравувам, да бидам слаб, да се воздржувам, да бидам во трема, помалку да уживам во оваа моја поема, одошто да седам у нечие крило и голем нарекувам баш кого било, не фала. Не фала. Не фала. Сакам да сонувам сам, драги мои. Сакам да сонувам сам. Со стих да се греам, независен, без срам. Гласот да ми џуни како лира скапа, насмејан да скитам, да накривам капа. Дал поет сум сега или само дрзник што се кара, се едно е. Кога месецот се бара. Само се што правам нека биде мое, да можам да кажам, еве дете мое, сето ова цветје и ово ши рано во моја бавча, со мој труд е брано. И ако роди повеќе за една скала, јас не морам на некој цезар да му кажам фала, туку сам на себе. Да, мила. Јас може би нема како борије вишни да раширам крила. Но сам ќе летнам. Сам, мили мои, со свој крила.